Поради лошо проектирање, настрада дравијата во населбата Дузлак во Штип. Со вакви обвинувања денес излезе на пресконференција локалниот огранок на ВМРО ДПМНЕ. Се наоѓаме во новата урбана населба за домување во општина Штип, која се наоѓа во населба Дузлак. Оваа населба нема пристапен пат, водовод и канализација. Собствениците на изградените домови навреме ги имаат платено сите потребни комуналии и давачки, а за возврат локалните власти се уште ги немаат испорачено законските обврски кон нив. На ова место веќе беше проектирана улица која минуваше низ траса која го заобиколуваше зелениот појас. Меѓутоа, моменталниот градоначалник од досега непознати причини проектирал нова улица која директно минува низ шумата, а за тие потребитно се исечени дрвјат. Затоа би сакале да го прашаме градоначалникот. Дали зелениот град подразбира исечена зим-зелена шума на истата површина каде требаше да направи пошумување од 2000 метри квадратни? Ги повикуваме надлежните институции и инспектори да излезат на терен и да ја утврдат загубата и да ги санкционира одговорните. Од друга страна, од Општина Штип се настав дека ова е дел од плановите за развој на градот и на оваа локација веќе никнува нова населба. Сакам да информирам дека ВМРО ДПМНЕ целосно го изгубиле компасот како опозициона партија и би сакал за пояснување на јавноста, бидејќи целосно ова е целосна лага, невистина и манипулација со граѓаните на општина Штип. Затоа сакам да информирам дека овде во оваа зона се продадени 38 плацеви во 2016 година. Со тоа покажува дека плацевите се продадени во време на ВМРО ДПМНЕ и тие не изградиле до ден денеска инфраструктура за нив. Ние сме должни како локална власт да ја изградиме таа инфраструктура, бидејќи граѓаните си купиле плацеви и делумно веќе плаќаат комунали, и ние сме должни овде да изградиме инфраструктурата. Овде веќе се работи на обезбедување на комунална инфраструктура. Овде ќе имаме 850 метри канализациона мрежа и околу 800 метри водоводна линија со висина на инвестицијата околу 2,5 милиони денари. Со тоа ќе ја исправиме неправдата кон овие граѓани кои што платиле плацеви, платиле или плаќаат веќе комунали на рати, да им ја донесеме нивната инфраструктура која што веќе си ја платиле.